не ги искористува своите вештини или кога не се чувствува сигурно на своето работно место, кога работникот сака да работи повеќе, меѓутоа не може да работи повеќе од договорот кој што го има и исто така заработува плата која што е помалку од неговата резервациска плата. Младите кои што се подвработени заработуваат за 14,3% пониска плата од оние кои што се на соодветна работна позиција. Резултатите исто така покажаа дека жените се поизложени на оваа подвработеност, меѓутоа исто така и младите кои што се со високо образование во споредба со младите со средно и основно образование. Сметам дека ваков тип на дискусии се навистина потребни во нашата држава, затоа што даваат дополнителна вредност од една страна, но од друга страна и даваат можност на владата да провери колку политиките што ги креира се прифатени од страна на академската јавност, од страна на бизнис секторот, од страна на граѓанскиот сектор, но исто така и кога на крајот ќе треба да се премени, ќе има повеќе чинители кои што ја следеле во нејзината работа и кои што може да оценат дали ефектите од одредени политики се добри или не. Во првата ревизија на планот ние ќе направиме подвработеност, ќе го ставиме како термин, како дефиниција и конечно ќе почнеме да го користиме како држава. However, there is a place to tackle that, and that's the National Employment Strategy, because to discuss about underemployment and have a few solutions that can be put forward to tackle this in Macedonia, we need to do that in the context of social dialogue. I cannot just sit with the minister and advise her as ILO, as an international organization, what to do about tackling underemployment. I have to be with my employers, the private sector, I have to be with the trade unions. Because we have to look at what is socially desirable on one side and what is economically feasible on the other one. So the national employment policy, which Macedonia is due to launch again for a longer period of time next year, if I'm right, the national employment policy should concern itself with the issue of underemployment. So when we describe the employment challenges of Macedonia, I hope from now onwards, we will not talk only about unemployment, whether it is of young people or adults, but we'll also talk about underemployment as an indicator of the fact that maybe some of the jobs need to be of better quality out there. Младите се свесни за појавата дека ништо не е во ред. Можеби не знаат сите како се вика. Во ова општество, финансиската стабилност и обидите за финансиска самостојност се оние што водат први кон тоа да можеме да не бидеме социјално исклучени, а понатаму да бидеме активни граѓани. Самото учество на младите во политика, без разлика дали е тоа како активисти, или како идни пратеници, или како советници, или како некој што се бори за промени, е врзано тесно со нивната финансиска стабилност и сигурност. Подвработеноста не гради сигурност. Постои една многу парадоксална ситуација во македонската економија во која што имаме високо ниво на, извинете, невработеност и подвработеност, а од друга страна имаме недостаток на кадри во приватниот сектор. Така да мислам дека еден од основните проблеми тука е што ние не произведуваме кадри кои што му се потребни на приватниот сектор.